Ще ме гледачи, ви поздравувам и посакувам убаво утро и ви поканувам да останете со нас во продолжение да го слушнете разговорот кој што на вистина ќе ви биде од корист. Особено во овие зимски денови, во есенски денови, секако малку повеќе како да стануваме помрзливи. Не сакаме да вижбаме, па токму затоа денеска ќе снимиме еден прилог со Наде Василева кој што ќе ни каже зошто треба да вежбаме, зошто тоа е корисно, особено за постарите лица, како тоа соодветно можат да го направат. Ова утро со нас Наде Василева. Наде, ти посакувам добро утро и добро дојде во Здрава Македонија. Добро утро и ви благодарам за поканата. Така, како што кажа, во овој период некако луѓето како да стануваат помрзливи. Не сакаат толку многу да вежбат, но вежбањето на вистина е многу важно за имунитетот, за целокупното здравје и како што велат во здраво тело, здрав дух. Така. Така, видете вака, според мене тоа е сепак изговор, затоа што и кога беше убаво времето и кога беше топло, сепак не се вежбаше. Така да на оние рекреативци и спортисти кои што имаат навика веќе создадено, не им смета ни ладното време, ни топлото. Меѓутоа, секако мораме да се активираме, посебно во овие денови, кога внесуваме повеќе количина на храна, а сепак сме уште мрзеливи на некој начин. Така да за постарите лица пред се препорачувам пешачење секој ден од 20 до 40 минути и секако лесни вежби кои ќе можат да ги добијат. Така. Зошто да речеме треба да се остане и во зимскиот период активен? Спомнавме, овој период е доста имаме прослави, имендени, слави и навистина некако малку повеќе се седи дома, сме затворени, не се пешачи, не се излегува од страв да не настинеме, ладно време и така натаму, но сепак како добро се облечеме, соодветно, верувам дека таа прошетка дополнително само корист ќе донесе. Кои се да речеме ете тие најлесни вежби кои што треба да се практикуваат? Најдобро кога е да се вежба? Наутро, на пладне, на вечер? Најдобро време за тренинг не постои, затоа што секој е различен и секој има во одреден период од денот кој има најмногу енергија и е пред се слободен, затоа што живееме брз живот. Така да дали се вежба сабајл или на вечер или во попладневните часови не е тотално битно, битно е да се вежба секој ден. За постарите лица сепак препорачувам од 15 до 20 минути дома тренинг. Да не се вежба одма после оброк, затоа што може да дојде проблеми со стомакот и дигестивниот систем, да не може да се изведат основните вежби и секако после секој оброк, како што кажавте и слаби, прекумерен внес на храна и алкохол, препорачувам пешачење после ручек на пример, ето така или вечера за кардиоваскуларни придобивки, за намален крвен притисок и сите оние здравствени придобивки кои што ги имаме од физичката активност, тренингот и пешачењето. Така, има доста од возрастните и повозрастните лица кои што се уште се физички активни, навистина можат да вежбаат, но ите може би позабораваат и не водат сметка во однос на тоа кога ќе јадат, а и после тоа колку време треба временски период да има измеѓу оброкот и тренинг. Спомнате дека треба да има, па колку е точниот да речеме од еден оброк кога се прави појадок да речеме во 8 часот, потоа треба час или два да се направи, да се почека па да се направи тренинг. Така, тоа се зависи како брзината, како работи дигестивниот систем, и секој си пак радечно, меѓутоа најоптимално време од час и пол до 2,5 часа после оброк да се направи тренинг. Така, и после тренингот, што може да се освежи, да речеме, организмот, некој ќе се почувствува, може би, нели му бил јак тренингот, па сака никакво си освежување, што дополнително може, дали од некој напиток, од некој брз оброк? Така, пред се за време на тренингот добро е да се хидрираме, меѓутоа не да се налеваме со вода, пошто сепак може да ни биде повторно тешко. А после тренинг лесен оброк, дали е тоа протеин со салата, дали е тоа протеин, хидрат и салата, меѓутоа сепак да биде полесен оброкот, затоа што сепак сме завршиле некоја физичка активност. Така. И кој е она оптималното време на тренинг? Често пати некој на некој начин и претеруваат со тренинг, мислат дека што подолго вежба, дека ќе имаат подобри резултати, но вие како професионалци велите дека воопшто не е така и дека најважно е како и колку нели се вежба, време траењето и не е толку важно. Така, ние како спортисти, овде во тренинг рум кај што се ногиме во салата, тренингот не трае еден час, што е сосема доволно за едни понапредни рекреативци, спортисти, атлети кои што се надпреваруваат. Меѓутоа, за рекреативец кој што ќе работи дома, доволно и 30 минути тренинг.
кој што ќе биде функционален и ќе има одлични придобивки, место да оди еден или два часа некаде сам во теретана, каде што ќе изгуби време. Значи, мора да се има план кој што се вежба и да се заштеди времето. Нема потреба од 2,5 часа вежбање. Така. Дали тоа ќе биде доволно таа рутина која ќе се создаде, колку што свати под нашиот разговор, секако дека е најважно да се има една рутина и континуитет во вежбањето и така само може да се дојде до резултати, дали тоа ете ќе биде доволно да ги задржат сите, да задржат својата кондиција и во текот на зимата и во однос на целокупното здравје, во тие холестероли, шикери и се останато кое што нели носи носат сите онаго додека не си физички активен. Така, дебелината е болест на 21-виот век и секој втор страда како и децата, така и возрасните, затоа што имаме брз живот, меѓутоа бавен за самите нас. Од кола во на работа, од работа пак во кола, дома додека сме, повторно сме во лежечка или седечка позиција и од тука настанува и висок крвен притисок и холестерол. И оној стрес што го имаме во текот на денот, не го исфрлам и немаме филтри. А за тоа спортот и тренингот е единствено решение и најздраво решение како да се справиме со истото и да ги намалиме тие ризици од несаканите болести. Ти благодарам, а ние во продолжение ќе погледнеме секако од вежбите кои што ги подготвивте за да ете имаат од прва рака што се вели сликовите да погледнат како треба да се изведуваат сите тие вежбите. Благодарам. Ви благодарам и на вас.